Осигурителни институт за безбедност на патиштата излезе со годишната листа на најбезбедни нови возила и донесе изненадување. Американскиот автопроизводител Ford и неговиот огранок Volvo добиле најмногу, 6 награди. По Ford следат Subaru и Volkswagen, со по 5. Друг победник е Chrysler. Chrysler годинава има 4 награди. Инаку 27 автомобили и спортски возила добиле највисоки оценки за безбедноста на возила од моделите за 2010. Други победници се Honda и GM. Но како изненадување годинава дојде отсуството на Toyota, најголемиот светски автопроизводител. Тојота не е меѓу најбезбедните и тоа многумина изненади. Тие добија 11 награди за 2009-та, а ни една за оваа. Дел од причината е што покрај задолжителните тест удари со предниот дел на возилото, од страна и судири во задниот дел на возилото, годинава и покривот на автомобилот требаше да биде доволно силен да поднесе превртување. Volkswagen добро се покажа. Но многу нови возила потфрлија. Ланд вели дека токму недоволната цврстина на покривот ги спречила да добијат добар рейтинг. Новите возила, кои стигнаа на листата пак, имале вградено и електронска контрола на стабилноста, позната по кратенката ESC, што на возачите им помага да ја одржат контролата врз возилото при лизгање. Карл Брајер е уредник на Советникот за автомобили на интернет Edmunds.com. Тој вели дека е интересно да се гледа како производителите градат се побезбедни автомобили и дека при тоа вистинскиот победник е купувачот. Со засилените критериуми за квалификување на оваа листа, многу возила отпаднаа. За илустрација, минатата година наградени беа 90 модели.